дека премиерот наместо да да пушта некој проект во употреба или да отпочнува некој проект, тој всушност приредува коктел затоа што е завршиле грената сезона. Не знам што да кажам. Некогаш човек е и е песимист, треба да биде оптимист. Зашто? Затоа што јас сум песимист кога велам дека од ова подолу не може. Но требало да бидам оптимист кога мислиме дека тие го допреле дното, тие копаат уште подлабоко надоле и можеле подлабоко додат од тоа дно кое што е замислено во моментот. И кој знае уште што шокантно нема да ни придадат овие неколку месеци додека се таму се уште влада. Но да бидеме сериозни, работата е алармантна, повеќе од 200 милиона евра пари на граѓаните по пат на трансфери од буџетот беа префрлени во АДСМ, поранешно ЕЛЕМ, за да може едвај да ги обезбеди потребите на стопанството, потребите на граѓаните со електрична енергија и со затоплување. Самите споменавте, бизнис заедницата едвај од крај со крај врзува, едвај успева да обезбеди средства да ги исплати и платите за вработените, кои што пак на тој начин ги хранат своите семејства, поради тоа што не добија никаква помош и подршка од владата во процесот на справување со енергетската криза. Освеја оставени буквално самите на себе. Но добрата вест е што набрзо денеска доаѓа одговорна влада, која што знае како да го реструктура прво енергетскиот сектор, а второ да овозможи на стопанството да може правилно да се развива и да обезбеди енергенс со кој што тие ќе може да се развиват и да обезбедуваат додадена вредност за своите производи, а со таа додадена вредност и да обезбедуваат на време на плата за вработените, кои што прво ќе си ги задржиме дома, а второ ќе бидат среќни и задоволни затоа што имаат ете пристојно работно место. Уште еднаш да заклучам, шокантен беше на настан да се случи коктел со кој што вие ќе го прославите крајот на грената сезона.